Штив вчера кажа не за штетниот договор со Грција и распродавањето на националните интереси со кои треба да се прикрие криминалот на Заев, кажаа денес на прес од локалниот огранок на ВМРО-ДПМНЕ. Интерес на граѓаните е интегрирана Република Македонија во ЕУ и НАТО. Тоа е интерес на најголемиот број на граѓани кои поддржуваат членството на Македонија во Европската Унија и НАТО да стане реалност. Но во ЕУ и НАТО може да не внесат политичари кои поседуваат и практикуваат европски вредности. А таков политичар не е Зоран Заев. Не е европска вредност доделување на тендери вредни милион евра на фирми кои се формирани една недела пред да го добијат тендерот. Доделување на градежно земјиште не е европска вредност, кон која треба да се стремиме, исто како што не е европска вредност и корупцијата што оваа власт ја распространи во секоја област. Не е европска вредност катастрофалната состојба во здравството, каде секој ден има нов смртен случај. Не е европска вредност негрижата кон земјоделците кои мака мачат со откупот. Не е европска вредност игнорирањето на интересите на младите и партиските вработувања кои овој месец се случуваат. Во оваа власт нема ништо европско, освен нивното постојано говорење за ЕУ.